Невладини организации, членови на општинската администрација, бизнис секторот беа дел од трибината која денес се одржа во Струмица. Граѓанско учество за локална демократија во сферата на културата. Присутните имаа можност да одговараат на прашања поврзани со културата, а врз основа на нивните одговори ќе се изработи студија и акциски планови за сегашната состојба во културата. Денеска организираме фокус група на која што ќе се одговара на одредени прашања кои што ја тангираат културата, кои што се однесуваат за невладините организации, за физичките лица, исто така за бизнис секторот кој што ја помага културата, како и за членовите на општинската администрација. Од ова ќе произлезе понатаму од самите одговори, ќе се работи на студија која што ќе ги опфати состојбата моментална во областа на културата, но ќе даде и препораки како понатаму да се движиме. Понатаму ќе се работи и на акциски планови за култура и најважниот дел од проектот е што овие три општини ќе можат понатаму да аплицираат на грантови кои што ќе се доделуваат за имплементација на самата стратегија што ќе се изработи, а исто така и за нивна одржливост, се разбира. Настанот е во организација на Фондација Отворено општество и Центарот за развој на локална демократија. Целта на истиот е отпочнување со имплементација на ИПА проектот кој се спроведува во три општини: Струмица, Струга и Општина Центар.